светски јазик. Не треба да се преведува. Душата зборува со душата во неа. Драги пријатели, гости, влюбеници во хорската музика, добро вечери, добре дојдовте на уште едно уникатно доживување. Добре дојдовте на третиот меѓународен хорски фестивал Гласот на Охрид во организација на градскиот мешан хор Бокс Лихнидос. Настапувајќи на позначајните свечености во градот, хорот дава голем придонес за нивното реализирање и се наметна како значаен субјект од областта на културата во Охрид. Препознавајќи го тоа, како и значењето и важноста на овој настан за градот, благодарност за поддршката изразуваме до Министерството за култура на Република Северна Македонија, Општина Охрид, Македонската православна црква, Центарот за култура Григор Прличев, Работилница Книговес Охрид, Јавното предпријатие Билјанини извори, Црвен крст Охрид, Су хотел, Хотел Чинго, 2S Студио и Бендот The Bobs. Вечерва нова сцена во предворието на Црквата Света Софија, главниот збор ќе го има музиката. Покрај домакините, градскиот мешан хор Вокс Лихнидос, како и детскиот мултиетнички хор, ќе ги видиме и чуеме членовите на камерниот хор Арс Нова од Питешти Романија, хорот при културниот центар Кикинда Србија Атендите и женскиот младински хор при младинскиот културен центар од Скопје. Охридскиот градски хор кој минатата година ја славеше 55 годишнината од своето постоење. Од 2015 година го носи името Вокс Лихнидос и е успешно предводен од диригентот маестро Бурим Хидри. Над 5,5 деценистката традиција на хорско пеење во Охрид ги задолжи членовите да продолжат и да ја негуваат и да бидат вистински репрезент, амбасадор на градот и државата. А тоа и се. Во нивното портфолио се забележани многубројни настапи во нашата држава, како и на меѓународната сцена. А минатата година се закитија и со две меѓународни награди. Богатиот и разновиден хорски репертуар за оваа вечер е збогатен со 6 нови хорски композиции, подготвени во оваа нова пандемиска реалност што ја живееме. Една од овие композиции ќе биде во заедничка изведба со детскиот мултиетнички хор под диригентство на Бурим Хидри. Сега ги поканувам на сцената во живо да уживаме во Гласот на Охрид.
Oh.
Besame, besame mucho. Thank you.